even in Norway. Norveška je jedna silna, ekonomski silna zemlja i ima silen energetski sektor, međutim i nije se suočuvame so predizvici koga stanova zbor za uvozot na храната, особено имајте ги предвид новите технологии и енергетски интензивните индустрии. Токму затоа е битно да делуваме проактивно и со заеднички напори да се обидеме да ги надминеме сите предизвици. Освен тоа што ние сме зависни од увоз на фосилни горива и електрична енергија, дополнителен проблем на земите од Западен Балкан креираше и фактот на енергетска неефикасност во потрошувачката. Па така, земите од Западен Балкан трошат 50% повеќе електрична енергија за да произведат еднаков обем на бруто домашен производ како што произведуваат земите на ЕУ. We focused on the sector of energy. Една од најважните лекции кои што ги извлековме од кризата се разбира колку е важно да се воведат се повеќе обновливи извори на енергија, да не зависиме само од гасот кој потекнува од едно место на светот, но исто така и да се зајакнат способностите за трансмисија и да не да повеќе да се засноваат на обновливите извори. Support that the governments in Western Balkan countries. Земјите од Западен Балкан се навистина посветени на инвестициите во енергетската ефикасност, меѓутоа за жал тие се фокусираат главно во јавниот сектор за разлика од Европската унија и неопходно е тие да се зголемат и во стамбениот приватен сектор. Западен Балкан исто така се одликува со високо ниво на енергетски интензитет, што значи тоа ние консумираме или трошиме три пати повеќе енергија споредено со Европската унија за да произведеме една единица БДП.